Семејството Зафировски од Штип ги собра потребните пари за операција на нивната ќерка. Малата Валерија на операција на тумор на мозокот ќе замине до крајот на месецот. Во Истанбул, Турција, ќе ја оперира еден од 10-те најдобри детски неврохирурзи во светот. Нејзината мајка Марина денес преку медиумите упати благодарност до сите. Благодарам, Штип, благодарам, Македонио, што сите бевте со нас во овој тежок момент, кога на нас ни беше најтешко и кога требаше да се соберат средствата. Средствата се собрани за операцијата, собрани се средства и за дел за натамошното лекување кое што ќе треба да ни претстои после операцијата. Валерија ви е благодарна. Од вчера се затворени и телефонските броеви за донирање, а средствата кои нема да бидат потрошени ќе бидат пренаменети за други деца, на кои им е потребно итно лекување во странство. Сите средства, заклучно со вчерашниот ден, кои што ќе бидат собрани до недела, по наша молба ги замоливме граѓаните да не ја прекинуваат оваа иницијатива, оваа акција. Значи, сите пари што ќе бидат собрани до недела, ќе бидат подеднакво поделени, значи, на сите три дечиња. Приказната за 7-годишната Валерија, која боледува од тумор на мозокот, на нозе ја крена државата. Во рекордно време, за помалку од една недела, со помош на хуманите луѓе се собрани потребните 40.000 евра. Валерија е ученичка во второ одделение, а ѕидот во нивната куќа го красат многу дипломи од натпревари по математика и тенис.